28 denovi, 28 neodolivi ponudi so ogromni zaštedi. Iskoristete a prednosta na najdobrite ponudi vo najmali od mesec vo godinata. Da, секој ден од месецот може да заштедите дури до 70%. Ви представуваме чистач на Парија Шарк со подарок ротилачки чистач, соковник Power Juicer Express со дури 20% попуст, или плати еден пар Vokmax домашни папучи, а вториот земете го со 50% попуст. Јавете се веднаш, посетете ги нашите продавници или пак проверете на topshop.com.mk.